Во досегашната предизборна кампања во рамки на проектот Избори без насилство, Цивил констатира релативно мирна состојба, но и покрај тоа будноста не е на одмет, изјави претседателот Џабир Дерала. Досега Цивил не регистрираше посериозни инциденти кои вклучуваат насилство или оружено насилство, иако можеме да констатираме и регистрирани се случаи на пукање на митинзи, па дури и од автобуси во движење. Таков еден инцидент е регистриран од нашите набљудувачи на теренот во близина на спортската сала Борис Трајковски, дента кога имаше ДУИ конвенција во Скопје. Исто така, низа други случаи на пукање во воздух за време на митинзи. Цивил најостро осудува и апелира да се престане со заканите и физичкиот контакт на активисти од една со активисти на друга политичка партија. До нив стигнале неколку пријави за вакви случаи за кои Дерала тврди дека уредно се проверува веродостојноста. Проектот Избори без насилство 2011 е посветен на јакнење на јавната свест за избори без насилство и акција во заедницата за превенција од насилство и оружено насилство во изборниот процес во Македонија. Целни групи се гласачите, партиските лидери и активисти, граѓанското општество и поседувачите на оружје.